ова е, да кажам, последното наше представување во јавност со новата инвестиција. Локацијата е, како што сами знаете, веднаш во центарот на градот. Изложени се преку 30.000 производи. За жал, немаме македонски производи. Се надевам дека во иднина ќе профункционираат некои од македонските капацитети и ќе можеме да ги представиме. За прв пат во Македонија го донесовме концептот Shop in Shop, заедно во соработка со Bosch. Самиот проект, значи, опфаќа едно доближување до сите оние ентузијасти и сите професионалци во делот на алатот, и тука може да најдат секоја алатка и при тоа може да добијат квалитетна консултација во нивниот избор.